За Велигден, Берово преполно со туристи. Гости од Мексико, Грција, стандардните гости од соседна Бугарија и Србија, но и од цела Македонија. Долго очекуваниот сончев празничен викенд ќе го поминат во малешевијата. Значи, за Велигден капацитети се полни, се бара место повише, без разлика на времето и временските услови. Знаеме како, меѓутоа, капацитетите по Берово, мислам, и Беровско се исполнети до последно место. Домаќините се погрижија да понудат забава за гости од 7 до 77 години. Угостителите тријат раце и ги подготвуваат традиционалните малешевски специјалитети. Се одржуваат, нели, манифестација за избор на најдобро јајце на такви работи. Организираме исто така посета на Бачило, каде што може да се вкуси автентична храна која се произведува на самото Бачило. Разни прошетки во околината на малешевијата, кај што може. А сопствениците на кафулињата подготвуваат рок забави. И со оглед на тоа дека сакаме да го одржиме уште урбаното нешто што постои во градот и што треба да постои, значи имаме различен репертоар. Рок журка, балканско парти и така. Една групичка од Мексико дојдено, сега има од Бугарија стигнато и очекуваме од Србија да дојдат и од Грција има најавен. Од општината и овој Велигден со традиционална велигденска програма на плоштадот. За прв пат во Берово ќе гостува професионален балет, и другиот дел од програмата останува, го запазуваме концептот како и минатите години. Значи, ќе има настап на Културно-уметничкото друштво Димитар Поп Георгиев Беровски и ќе има избор на најцврсто јајце и на најубаво декорирано јајце. Инаку во малешевијата уште од сега се резервирани туристичките капацитети и за првомајските празници.